Dobar večer, poštovani gledači, ja sam Dragan Milosavljević, ova emisija ta Zaspi ako možeš. Prva oficijalno bez Goran Momirovski, koji što zamjena vo politički vodi. Pozdrav za Goran se razbira. Interesan den vo Makedonija, nesporno interesna nedela, interesan mjesec, interesna godina. Ako sakate mnogo nešto se slučuva, međutoa, kako što znajete, deneska i jutre do 19 časova izboren MOLK, poradi onije preglasuvanja na nekoliko izbirački mjesta. Deneska se glasaše vo zatvorite, bolnite i namuknite i taka natamu. A ne možemo ja se zanimavame so, uslovno kažano, dnevna politika, a što se odnesuva do ovije skandali što izliguat vo našiot pravan sistem. Zutre podgotvam jedna emisija, su mnogo interesen sogovornik, ćete me da kažem deka vrhovnog sudija Nake Georgijev dobi 30 dneven pritvor, može bi neočekuvano za nekoj, međutim, ajte i to se sluči. Ušte jedan osomničen ima vo celata prikazna sa primanje to potkup od po 10.000 evra. Vo međuvreme i Ljupčo Paleski i Palčo konečno se projavi pred sudija na prethodna postavka. Da, jedna ne bi rekao izjava do deka bukvalno go spraveduva kon sudot odgovaraš na novinarski prašanja, reče deka ne je vinoven za dvojnoto ubistvo koje što je potrese Makedonija, međutim da li toki uspije da go dokaže, su sama drugo prašanje, osobeno što se čini deka nito jedan advokat dobrovoljno ne se nafakja da bide njegov branitelj, pa moraš državata da mu dodeli advokat po službena dožnost. No, тоа се прашања велам, кој што ќе ги разгледуваме и наредните денови, а ние вечерва се вртиме повторно кон светот, каде што исто така се случуваа драматични работи, драматични промени. И вечерва, како мој гост, имаме многу интересен колега, 28 години во новинарството, еден од редките, ако не единствен, кој што на дневна основа, значи, ги следи сите настани во светот, ги анализира и ги нуди на публиката не само како информација, туку и како своје гледиште за она што се случува. Се работи за Дејан Андонович. Добро вечер. Добро вечер до тебе и до вашите гледачи. Да. Дејан, не грешам кога велам дека вие сте еден од редките кои што постојано се занимаваат со една многу комплицирана област, ако сакаме да кажеме. Имам привилегија кога има Миро, кога има лака изборен МОЛК, сегне ме вика така да и моите 5 минути дага. Во оваа емисија си секогаш сте радо виден гостин, затоа што се работи изнели за човек кој што навистина има што да каже и кој што е навистина подготвен да зборува на теми кои што често пати се и тоа како комплицирани. Ајде да почнеме од најблиската соседство, ако може така се каже, вечерва, токму вечерва во Обединетите нации би требало да се разгледува она резолуција за геноцид во Сребреница, резолуција која што е поднесена од Босна и Херцеговина, иако морам да признаам на специфичен начин, без согласност од представниците на Србите, од Република Српска, и резолуција која што има голема поддршка од повеќето западни земји, меѓутоа е потребно мнозинство во Обединетите нации за да се изгласа. Српскиот претседател Александар Вучич, кој што рече си цел месец один ни светот и ги убедува и своите колеги и партнери, како сакате да наречите ги, да не гласат за резолуцијата, затоа што смета дека со таа резолуција се клевети практично целиот српски народ, а не индивидуалци кои што извршиле навистина нечуено злосторство. Токму денеска пред, односно вечерва пред гласањето, се разбира Нью Йорк е на 6 часа после нас, па тамо е се уште ден, се уште се чека на оваа резолуција, вели дека за жал добил информации дека и земји кои што му ветиле дека нема да гласаат за резолуцијата, всушност и забиле нож на Србија во грб. Практично се работи за иницијатива на случајно или не Германија и Руанда, тие се главните спонзори. Па случајно или не треба да кажеме Германија и Руанда, двете земји кои
Кој што извршиле геноцид? Па, каде што извршен геноцид, сега тука малце лицемерно според моје лично мислење, а ко спонзори се, освен тие западни држави од европските анеги на бројувам кои се логични, се... Но и Македонија. И Македонија и повеќето земји од поранешна Југославија, од поранешна, да. Поранешна Југославија. А Вучич пред малку, односно пред некој час, изјави дека е, не очекувал толку длабок нож во грбот, како што рече, од нивниот братски, како што го нарекуваат народ Грција, бидејќи добил информација дека и Грција ќе гласа, а предходно истото тоа му се случи и со Црна Гора, така да се чини дека Белград добива некакво предавство, како што они самите чувствуваат, бидејќи најблиските, не само по географија, туку и по еве, братски народ Грција, братски народ Црна Гора, па дури и ние морам да признам дека и ние сме ко-спонзори како Македонија, предходната власт. Православни народи, да. Словени, ГСДС, да. Словени, меѓу тоа црногорците и македонците. И... Сакам да кажам дека ќе видиме како ќе биде гласањето, ќе биде утре вечер, така да се поизвестно е дека може да дојде до тоа, би рекол, печатирање на еден народ дека извршил геноцид, а од друга страна истиот тој народ сакал некој да признае или не, да не навлегуваме, исто така бил жртва на геноцид, бидејќи и таму се имало случувано, ние сме современици на таа војна, не мора многу да учиме историја, сме ги следеле и тогаш настаните, во војна сите убиваат, за жал, како што и во овие војни денеска кои страдаат, не можеш да фатиш страна, бидејќи кога има војна, двете страни се криви, бидејќи не седнале на маса да се разберат со зборови, туку со нешто друго. Во однос на Сребреница, се работи за еден, еве да кажеме, еден обид Србија да биде обвинета дека сторила геноцид. Од друга страна, Вучич самиот најави дека ќе биде тешко да ги разубеди овие држави во Генералното собрание на Обединетите нации, но за жал, освен од Русија, од никој друг, за сега не добива подршка да зборувам, јавна подршка да се отворили тоа обвинение. Е, сега повторно, ја и ти можеме да коментираме случајно или не Германија, случајно или не Руанда. Па сега се поставува прашање, тоа е да слободно да си кажеме, ако овие бидат, ако тоа го направиле де факто, геноцид. Мислам, имало убиство на цивили, што Белград не демантира, не негира дека имало, но ја негира бројката и сметаат она правнички дека тоа не е геноцид, туку нешто друго. Во секој случај, што сакаат да се добие, не знам, но Белград е по жесток притисок, пред се поради нивната, да кажеме, геостратешка политика на еквилибрирање пурнекот на некогаш поранешно Јосип Броз Тито, од една страна блиски односи со Русија, иако сега малце разединети, од друга страна патот кон Европската Унија, НАТО, не поради бомбардирањето 99-та, и како шлагворт на целата приказна, кинескиот председател Си Џинпинг, кој дојде лично во Белград, а само две недели предходно германскиот канцелар Шолц, кога отиде во Пекинг, не беше примено тој истиот Си Џинпинг, што покажува некоја, би рекол, сигнал на некаква соработка, интересни сфери, ќе видиме што ќе биде. Европската Унија тоа не го гледа благонаклоно во секој случај, ни сад. Да, согласувам околу тоа, инаку Црна Гора поднесе амандмани на резолуцијата, два амандмани чинам, со кои што токму сакаше да се потенцира дека вината за геноцидот не може да се префери на цел еден народ, туку на индивидуалци. И мислам дека тоа беше прифатено во таа конечна се верзија. Се тоа се финеси, знаеш. Тоа се финеси. Меѓутоа, она што мене ме загрижува во целата приказна, кога веќе Вучич и Милорад Додик во Република Српска се исклучително вознемирени. Тоа е притисок врз Додик, практично. Јас поише така би го гледал, бидејќи Додик тоа, оди... Тенденцијата е... Тој оди во пут кај Путин и апсолутно неговата политика. Он е близок со Путин, а Вучич сега не, ако забележуваш. Но тенденцијата која што расте и од која што се плашат очигледно и соседна Србија и Република Српска е дека ова всушност би било таа резолуција повод за поголем притисок врз Република Српска, тие дури велат дури обид да се укине, односно да се промени Дейтонскиот договор кој што донесе мир. Босна и Херцеговина, ние секогаш можеби и преостро разговараме за Македонија како нефункционална држава за многу нешта, меѓутоа
Nestrikna je Bosna i Hercegovina koja što je ušte pone funkcionalna od Makedonije, koja što zaradi načinu na koji što funkcionira vlast, a tamo ima dva entiteti, tri narodi, 10 kantoni, ima ne znam koliko stepeni na vlast. Tamo imaše bratoubistvena građanska vojna. So strašno mnogo žrtvi ljudje koji što se ušte očigledno ne se pomirile sa sve to i na vistina je čudno, je ovako postavljamo prašanje, zašto tukmo sega je potrebno uopšte ova rezolucija da se nametnuva koga imate v ovoj moment dve vojni v koji što, ako sakame da bideme iskreni, ja mislim neka večer vaki bideme iskreni ne mnogo što može, i to kako ima indiciji za genocidno djestvovanje. Ako zabeležuva šesto izminatiot period svakodnevno na Slobodan pečat, kada što su novinari, kada što svakodnevno imam analize od utrinski da časovi, go potenciram. Zamrznatite konflikti se opasna rabota. To je kao frižider, ona, znaš, odmrznuš, zamrznuš, pa kad se rasipe produktot. Isto, tomeš, da. Da, isto i su zamrznatite konflikti. Ni tu Bosna, ni tu Kosovo, ajde da odime so Gaza i Zapaden Breg, pa i Ukrajina, sve to je napravljen и замрзнати конфликти. И сега, знаеш, кога ќе видиш историјата и тоа околу Газа, го спомнувам, бидејќи никога што не се среди, не се среди ни ова со Украина, што е, како е, сега ќе тргаме, кој е крив, кој е прав, едно е сигурно, тоа не биле решени прашања. Босна не се реши, распадот на поранешна СФРЈ процесот се уште трае, 30 години, тоа е премногу долго. Значи, Босна не е средена, Косово не е средено, па дури ние еве на некој начин како држава сме, држава меѓутоа имаме нели уште импликации од некои соседи кои се уште не реметат, ако така можам да кажам. Така да за Босна го кажаме нешто е дека Република Српска различно го толкува Дејтонскиот договор со федералната власт во Сараево, Додик особено е сега камен на сопнување бидејќи очигледно е последниот руска сфера на влијание на овој дел во регионот, бидејќи сите влегува во НАТО. Вучич се дистанцираше малку од Москва, ако забележуваш, па имаш вест, Додек иде кај Путин, па после 10 дена иде Вучич или не оди. Така да, ми се чини дека фокусот на ударот е Република Српска. Додек завчера најави дека ќе има избори внатре во Република Српска. Тој се залага да има државен празник, тоа е 9 јануари, ми се чини. Тој се залага да има своја армија за Република Српска. Вели, нема да се отцепиме од федерацијата, но не можеме веќе да живееме заедно, него признава администраторот германскиот представник кој според него не е назначен од Советот за безбедност. Но тој навистина не е назначен. Па не, Швид, не е, бидејќи имаше Советот за безбедност вето од Русија и Кина. И сега, знаеш, ако нас науча Драган Уминатот дека постои само една вистина, мене ми се чини дека светот дојде у фаза која има неколку вистини, па се толкуваат во зависност од моќ на од тоа кој има поголема моќ. Тој што е помокниот ја толкува својата вистина. И ја наметнува во обичај. И кога имаш повеќе вистини, онда имаш конфликт. Да, обично е така. Ќе зборуваме за конфликтите во Газа и во Украина засебно. Меѓутоа, две работи интересни се случија, воопшто не интересни, напротив, трагични. Ние интересни ова го толкуваме, веројатно, почетно они гледачи како една видна новинарска... Па добро, интересни у новинарството, да, однако далеко како, од позитивни. Како, далеко од позитивни, напротив, трагични. Ми тоа во новинарството понекогаш знаеме да бидеме сурови, поврзани со информациите. Најпрвим беше извршен атентат врз Фицо, на премиерот на Словачка. Поурникот на оној атентат во Јапонија на Шинзо Абе пред две години. Да. Тој исто на улица, тој стои, поминува. Речи си, неверојатни беа фотографиите и видеата, снимката. Кој исто така изигра, морам да ти кажам, јас тоа го критикувам настопио. Вие онлайн медиуми у кои сме сите ние, прво се појави една снимка, па после да редните, мислам, 25 снимки испадна, дополнително се дигаше тензија, а нигде ја немаше веста, живе, не е жив. Во животна опасност е, не е во животна опасност. Знаеш, и овие онлайн медиумите веројатно се у некаква функција сега на сето ова, каде што и сите ние ко новинари сме можеби малку изманипулирани, трчаме за тие кликови, даваме 25 видеа, чека бре истрага, нека покаже што е, па после ги информацијата да се биде прв предизвикува често пати грешки, тоа го гледаме и во... И сензација да има. Сензација тоа го гледаме и во нашите медиуми, на премиер, не треба да е сензација. Се согласувам, да. Преживеа. Последите, да. Сега немаме информација, може ли да продолжи? Мене тоа ме интересира. Не ме интересира како,
како е, она што сега се знае е она дека состојбата е стабилна, да, што не е во животна опасност, не е во животна опасност, меѓутоа факт е дека тој долгорочно, извините, прекити влегово, тој долгорочно ќе биде одвоен од функцијата која што ја обавуваше, специфичен човек. Фицо порано беше на власт, потоа се врати со еден, би рекол, специфичен настап за европски сваќања, повеќе наликува на она што го прави Орбан во Унгарија, по-конзервативно, по-независна политика. Антизападно ориентирана, ајде сега да не зборуваме. Добро, меѓутоа, се интерпретира на различни начини. Например, кога читате медиуми, ба и во Македонија, кои што сака да инсистира на некаква либералност, велат прорускиот Фицо. Фицо никогаш не бил проруски. Тоа зборува дека би било добро да има мир и да не става. Тоа е она, има многу вистини што го кажам. Секој ќе го нарече, ако си анти односот на Европската Унија, како ја води политиката, сведоци сме дека таа голема бирократија прави грешки. Сакав тоа да го кажам за Босна. Па една од причините зошто во Босна е се во ова, па и на Косово, па и негде другде да не спомнувам сега, е поради тој однос на Европската Унија која нема прецизен став околу, има преговори Белград-Приштина, има преговори Сараево-Бања Лука, во посредство на Европска Унија ништо не прават. По некој се жени дека им одговара вака остане. Ова е се последица. Го спомна Фицо, па и Орбан, па и Вучич до некаде, па и некои лидери во светот кои почнаа жестоко да се противат на таа една бавна, голема, крупна администрација која си игра со човечки судбини. Ке го зборуваме, ако абсолютно. Сакаш денес, сега веднаш да ти го кажам што ми падна у очи денес и вчера. Ако Меѓународниот суд на правдата бара Нетанјаху да биде испорачен на судење, искача шефот на европската дипломатија Борелј и вика тој мора да оди, секоја држава која има подпишано така е обврзана. После 5 минути искача официјален Берлин, држава која е најака во Европската Унија, и вели, не треба да се поистоветуваат Хамас и овој. Израел, да. Автоматски оди по американскиот став кој Бајден предколку ме рече дека тоа е шокантно и дека Нетанјаху не треба да одговара. И сега шефот на Европската дипломатија вели, треба, а најголемата држава во Европската Унија, Германија, која Борелј треба да ја представува, вика не треба. Еве, тоа е таа Европска Унија која јас нонстоп не критикувам туку. Прави таква една каламбур на ова да луѓето почнуваат полека да бидат антиевропски ориентирани поради тој начин. Добро, луѓе ќе не сакате, ако не сакате, не условувајте, дајте, примете ме, па ги решиме внатре работите. Пре бирократскиот пристап на Европската Унија веќе долги години е проблем. Епа, тоа е ова што го зборувам. И дури американците, ако сме реални, често пати се подсмеваат и велат, ние ги решаваме проблемите. Добро, они булдожерски ги решаваат. Знаеш, видовме за Косово. Белград, Приштина, договорот Бриселски се обврзаа, тоа е друга тема која ќе зборуваме, може би. Приштина се обврза на едно, Белград се обврза на друго, Лајчак доаѓа, ништо, мора да дојде американскиот представник, па овие нешто да почнат да слушаат. Па добро, е не она фамозна заедница на српски општини, никако не може да Лајчак ја ветува, а Ескобар таман почна представникот на САД, го сменија. И сега немаме нов представник таму. Ова е само едно штрафче во целиот тој расипан механизам, да. Во расипаниот механизам, но зборот ми беше втората трагедија која сакав да спомнам, беше смртта на председателот на Иран на Раиси, загина во хеликоптерска несреќа. Нормално веднаш се појавија и овие теории на заговор. Урнате хеликоптерот. Не, тој тврдо се спуштал, тој е многу интересен. Ние... Да, биле три хеликоптери. Е, како баш негови отпаднало, другите два не? Факт е, биле три хеликоптери, токму таму каде што бил председателот, министерот за надворешни работи, и некои други гувернери, исклучително важни луѓе, во една навистина, факт е, таа планинска област е навистина незгодна и временските услови биле лоши, и секој се согласиме, ветар, магла, дожд и така натаму. Тоа хеликоптера како по двата поминала, овој не па на луѓ се отвара. Процес, да. Просто самиот нуди теории на заговор. Многу е чудно. Особено што се враќаше од Азербејџан и за тоа можеме да разговараме. Да, се враќаше од Азербејџан, падна, не можеа да го најдат повеќе часови. Обяснувањето беше дека е многу далеку, не знам што, па пратија турците некакви дронови да го бараат, русите испратија, американците рекоа дека Иран им поварал помош, ама не можеле да дадат. Обвинија дека хеликоптерите биле стали по 45 години, немале делови. Се нема ние да речеме аха, тука нешто 100% смрди. Меѓутоа факт е дека во целата приказна има некакви недостатоци кои што можеби и не треба да се дознаат. И нема ние се дознаат. Знаеш, не дознав мене до денеска Кенеди како завршил. Или многу има. Значи, нема да се дознае. Рухани самиот по себе, ко председател,
Првин беше, беше релативно контроверзна личност од аспект на тоа дека Иран го засили после, се извинувам, Рухани беше предходил. Да, Раиси. Да, Раиси. И го засили Иран, го направи да биде посилна држава, успеа да ги изманипулира, да направи внатре баланс измеѓу конзервативците и овие полибералниве струи. Што е многу комплицирано во таква држава. Успеа да се сите овие години да не биде милитантен во смисол на тоа да влезе во директна војна со Израел до неодамна. Но факт е дека неговата смрт доаѓа буквално неколку недели откако Израел и Иран беа не на работ на воен конфликт, туку се стрела, си испратија ракети и дронови, да, нешто што можеше да донесе до стравична експлозија. При падот на хеликоптерот прво се зборува ова го урна евреи, израелците. Тие демантира. Нормално, дека демантира. Потоа САД тие демантира. Третата варијанта е внатрешните борби. Факт е дека внатре има, за тие што не знаат, тебе сега, да. Може би ова е премногу сложена тема за... Не, утре избора. Во Иран има и тоа како опозиција, меѓутоа и насилна опозиција, односно конзервативци, либерали, милитантни. Има терористички организации, тоа е огромна држава. Иранска републиканска армијата е многу јака таму, но има и совет на мулите, на клериците, каде шо... Па, тоа е клерикална држава. Али Хамнеј е главен, сега тоа е интересно. Али е Хамнеј има 85 години. Значи, возраста, кажува, дека тој полека... Доаѓа до крајот и токму Раиси се сметаше дека ќе биде човекот кој што би треба да го замени на местото кое што всушност е клучно во нивната хиерархија. Бидејќи ги исполни сите услови, да. Беше верски образован, беше лидер на религиозниот суд. Баш така, ги задоволува условите и баш тега се случува ова и велат буквално обезглавен на земјата затоа што во овој момент Хамнеј е веќе навистина многу стар, а човекот што требаше да го замени го нема. Ке најдат они нови, тоа е голема држава, 90 милиона, е меѓутоа е факт дека кога ќе загине на една држава челник, дали е тоа премиер, председател, лидер во секој случај, државата може да се дестабилизира и таа се дестабилизира баш во најлоши услови, бидејќи регионот е многу невралгичен таму. Од друга страна, мораме да подсетиме дека тој беше во посета на Баку, на Азербејджан, тоа е поранешна Советска република, ќе подсетам кои се исто така шиити како Иран, но не се блиски со Техеран, туку се блиски со Израел. Идејата беше и со Турција, од терес Лопа Иран е поврзан со Ерменија која што е православна земја, многу компликувано што не следат. И сега Иран е познат за гледачите кои еве не следат толку многу, а слушнале така наречениот шиитски Срб, кој оди од Иран, преку шиитското население во Ирак, Сирија, оди доле до Либан и Јемен. Иран никако немаше директни судири со своите непријатели, но имаше прокси војна преку оние групи, Хезбола, Хутите, овие, како сега, проиранските милиции во Сирија, проиранските... Милиции во Ирак, Ирак. Абсолютно, да. И нонстоп имаше ликвидација на ирански генерали на револуционарна гарда во... Сулемани го убија... Да, Сулемани, па овие двајца во амбасадата во Дамаск, да. Што е добро, тоа судира. Израелците го направија. Сега, они сакаше, Техеран и овој председател кој сега настрада, имаше идеја да ги подобри односите со Азербејджан, бидејќи зад Кавказскиот регион, исто така невралгичен, Грузија има протест, ти знаеме, така. А Ерменија и Азербејджан се нарабна војна цел. Во овој момент во Ерменија буквално и предава територија на Азербејджан, тоа мако ми не го знае, дека буквално сега, ги предава. Ако успееше да направи таква соработка како со Хутите во Јемен, Иран, Ирак и сето ова, ќе имаше Техеран големо влијание и за Кавказот и за Блискиот исток кој е поврзан. Тогаш дека само голема... повеќе од регионална сила. Тоа повеќе од регионална сила, токму тоа. И... А има сериозна поврзаност со Русија и тоа веќе носи консеквенции кои што може би не... Така да, он беше, имаше многумина во светот, сакаа да го нема. Ајде, тоа така дипломатски да кажем. Кажано, така е, меѓутоа би било премногу ние да тврдиме нешто. Не, но сакав да го објаснам тоа, но мене ми стана и понатаму сомнително. Знаеш, онаа приказна од трите хеликоптери падна баш тој, тоа е прва работа. И втора работа, како велат, постојат сега софтверски системи да ти го не може сигналот у даден момент да падне хеликоптерот. И па, ако има таков софтвер, има и софтвер да се најде авион. Се секаш на малезискиот авион кој не го најдоа до ден денес. Да.
ништа. Никога. Значи, кога ќе земеш да влезеш уморен овие сите информации, ја повторно ќе се оградам и ќе кажам, секојдневно ги следам, доста ги следам, но само можам да ги пренесам и да ги интерпретирам, но никако не можам да тврдам нешто, бидејќи толку има информации, што една со друга се побиваат. Едно е сигурно, загина иранскиот претседател во незгодно време, претседател на држава која е во жижата на турбуленциите, геостратешки, особено одзад Кавказије преку Блискиот Исток. И трета страна, еден од најдобрите и најблиските и последни, може би, сојузници на Москва, во ова се што се нарекува украинско-руска војна. Да. Овде кај би преминал на она што го споменавме веќе, МКС, значи Меѓународниот кривичен суд, најави дека сака да го суди Бенјамин Нетанјаху, нешто невидено досега во светската историја, слободно ќе речам. Како не Милошевиќ го однесува таму, зашто? Не за Израел, не за Израел. Не за Израел. Прв американски сојузник, ајде така го наречеме. Прв американски сојузник кој може да заврши во пред меѓународниот кривичен суд. Се работи за Израел, нема тука што да филозофираме, исклучително моќна земја, причините ги знаат тие што ги знаат, тие што не ги знаат, нема никогаш да ги дознаат веројатно. Се шегувам, се разбира. Македонијот кривичен суд издава налози за апсење на израелски лидери поради војната во Газа. Нетанјаху е и Хамас издава ги спомнуваме. И Хамас, добро. Што ми е мене смешно дека треба да се уапсат и Хамас. Хамас е терористи, требаше да заја да се уапсат. Како имаш налог да ги апсиш? Тоа е еден од оние проблеми на светската бирократија. Меѓутоа, факт е, изјавата ја гледав на Нетанјаху, тој вели со гадење ги отфрлам овие работи. Нов холокауст, да. Не можете вие, вели Израел демократска земја, да му правите паралела со Хамас. Интересна е американската реакција на овој случај. Американците велат, не само што не го прифаќаат тоа, тука американците велат, ние би можеле да му ведеме санкции на Меѓународниот кривичен суд, што сега знае, веројатно тука, како се кона, балансот на силите тамо каде што е, и ми се чини дека тешко ќе оди, иако еве вечерва најнова информација е Норвешка е европска земја, една од најбогатите, вели ќе го апси Нетанјаху кој има потрница по него, а тој се појави на норвешка територија. Да, Нетанјаху планираше да ќе освободи, нема да утре се знае, на некој фјорд нема да се нацрта. Да, нема фјорд со голо око да види. Меѓутоа, вели, доколку биде расмислена потерница, добро, во симболична смисла е интересно. Меѓународниот кривичен суд нема право да апси. Тоа е многу важно, таа клауза. Тоа зависи од секоја земја, посебно дали ќе ги прифати. Прво, добро, ти и Путин сака да го. Јас сакам во интерес на времето, но имаме веројатно време. Имаю. Да само да расширам приказната на релација Бајден Нетанјаху. Па е пак Киев, морам да го спомнам. Значи и Израел и Украина се жртви на председателските избори во САД, Бајденовата номинација за трка за реизбор. Зошто го велам тоа? Да немаше председателски избори во ноември во САД, Вашингтон веројатно многу поинаку ќе ги решеше овие два, да кажеме, конфликта, односно подлабоко ќе се вмешаше или некако ќе се вмешаше. Бајден е многу внимателен со Нетанјаху, бидејќи ако еврејското лоби е негово, губи муслимански гласови, арапски гласови и гласови на оние кои се противат на начинот на кој десничарската влада на Нетанјаху, која патем е составена коалиционно од ултрадесничари и кои Нетанјаху го условуваат и му велат доколку не влезеш во Рафах, нели? Рафах е познат по тоа дека не смеат да влезат, цел свет се бунеше. И американците се противеа на тоа. Тоа сакав да го објаснам. Ние излегуваме од влади, тебе ти паѓа владата. Од друга страна, Бајден му вели, не смеш да влезеш у Рафак, губам гласови. Се обидува со, сакја раширам уште повеќе, со оние мигранти од Јужна Америка, да, нели имаш еден судир помеѓу Тексас државата, сојузната држава да. Тексас и федералната влада, Тексас сакаше да дигне дзид. А федералните сили не дава. Речиш дојде до конфликт меѓу нив, ама буквален конфликт. Бидејќи републиканците во Тексас сметаат дека за да го надокнади изгубените гласови на муслиманската заедница во САД, Бајден сака да ја смени религиозната слика, па протестантското бело население да го наполни со латиноамериканско католичко население, кое е па гласачко тело на демократите. Сега тука застанувам да не се испомешаме понатаму. Добро, тоа е посебен проблем на САД. Сакам да кажам. Негде прочита во времето на Бајден имаат влезено преку 7 или 8 милиони илегални. Околу 12 000 дневно влегуваат. Ова е интересен момент. Ние не зборуваме Америка, САД.
Sjedinjene Amerikanske Države privat emigranti postojano. To ne je nešto sporno. Dobro, ma ovo je mi sve... ovdje kad zbrujame za milioni ilegalni, ko što bukvalno skoka preko žica. Ilegalni, nego ilegalni zbrujamo. Skoka preko žica. Preko tajni kanali. A potom nekako se naogijat na izbiračkite mjeste. I sve kada se vratam za Izrael. Netanjahu je kamen sopnuvanje na Biden. Od druga strana, tuka glavna ta uloga može bi ima toj famozen ministar za odbranu Gallant, koji je ultradesničar, koji biše general, pa otide u penzija, pa se vrati da vide ministar za odbranu. Reći se site lideri se... Ne, no sakam da kažem neka ovo je purne kod na legendarni od Ariel Sharon, koji smeta ga treba se vleze u Rafah, tije pet bataljoni na Hamas famozni treba da se uništat po sekoja cena, cel tak i opravduva sredstvata i to je to, civili, mivili, ništa to nego zanima. I se smeta da može bi тој го условува Нетанјаху дека ќе напушти владата и ќе му падне владата. Што не сме да си го дозволи? Не сме да си го дозволи. Како шлагвор доаѓа и ова обвинение на Меѓународниот кривичен суд и се поизвестно е дека Нетанјаху, неговата влада е на стаклени нози, неговата премиерска позиција. Ако падне од премиерската позиција, многу полесно потоа ќе може да биде процесуиран. Но проблемот со Израел е нешто друго. Тие не е спорно дека имаат силна војска и дека можат да влезат во Рафак. Но тие немаат план што понатаму. Тие ќе го освојат сето тоа и што понатаму. Ќе вратат приказната од пред 20 години кога беа тоа окупирани територии, па потоа ги населуваа со еврејски доселеници. Ќе те потсетам, ние сме таа генерација, сме ги следеле тие вести од свет. А бидејќи изминативе 10 години, немаше окупација, немаше војска во тие енклави Западен Брег и Газа. Во Газа се Хамас на власт, во Западен Брег се Фатах, на поранешниот лидер Јасер Арафат, тие се малце помирни, да кажеме, и тоа е тоа. Израел сега, како да сака да ги уништи преостанатите тие пет батальони на Хамас, и да ја држи територијата под контрола, а целиот свет смета дека тоа замрзна, дека ќе дое повторно до замрзнување на конфликтот. Па неостварливо е повеќе аспекти, сега ние не сме да се разбира војна. Но се расшири војната, да зборувам. Неостварливо е да се, јасно е, идејата на израелската влада беше да се уништи Хамас по секоја цена. Меѓутоа вие не може, Хамас не е само воена структура. Или тука има, извини што ќе те прекинам, јас кој ги следам овие работи секогаш малку ме нервира тоа лицемерие. Сега ти го имаш Хамас. Ајде у три збора. Хамас, Израел е, кој што Европската Унија спомнавме дека е виновна за ова, и израелската влада беше виновна за ова другово. Ги држиш палестинците во гето, таму се раѓаат од генерација во генерација луѓе во гето, и полека сите стануваат Хамас. Тоа е веќе таму станаа сите Хамас. На некој начин, да. Вие ги принудувате да станат бидат Хамас од 10 години. Тоа го злоупотребуваат овие команданти терористи, а каде е лицемеријето? Командантите на Хамас пак, као Исмаил Хани и овие три четворица... Тие воопшто не се таму. Не само тоа, живеат на Запад и се мултимилиардери. Па сега се поставува прашањето, ако е Хамас терористичка организација. Ја фигуративно се поставувам прашање. И живее тој во САД, и знаеш дека е лидер на Хамас, зашто не го апсиш? Добро, значи, тоа е тоа лицемерие. Во најголем дел живеат во Дубај, во Катар. А добро, и Дубај, зашто? Па и Дубај е свет. Ако се сака, можат да се... Зборувам за тоа лицемерие. А во исто време се раѓаат нови и нови генерации кои се буквално топовско месо и кои веќе не ги ни броем. Еве, утринава гледам вест, 37 луѓе загинале во бомбардирањето на болницата во Газа. 37 палестинци или луѓе, не е важно, луѓе загинале, таа вест во македонски медиуми не веќе не ни проаѓа. Не ни проаѓа. Тоа е оној момент кога аманде, тоа е тоа. Еден човек е убиство, 1000 луѓе веќе е само статистика или милион луѓе за жал. За жал е така. Меѓутоа факт е дека таа состојба на долг рок е неодржлива. Ова во Украина е сепак нешто друго, огромна војна, стравична војна, меѓутоа на сосема поинакви принципи. Ова што се случува во Газа, таму има две вистини, знаеш. Да, ова што се случува во Газа е, ми се чини, боде очи премногу. Во Америка долги години немало онакви протести и во Европа. Зборуваме на младата интелектуала, студентите се побунија, ги блокираа сите универзитети, сите големи универзитети, на Харвард, не знам. Но тоа е од скоро. Да, добро, меѓутоа се случи.
Не се појави вториот ден Ричард Гир, Боно, Волк, Стие, такви да излезат. Јас тоа ношто го зборам и за Украина и Русија. Че Украина 890 дена траја војна, не излегува нешто сега Боно, Волк, да пее таму со мајца на не знам. Овдека може да се најдат навредени љубителите на YouTube. Или они офицери джентлами што го сакале. Види, музиката нема врска со... Или некој од поранешни безболни играчи. Но начинот на кој што беа прекинати тие протести брутално со апсење на студентите, исто така беше многу специфичен. Во Холандија што се случи? Да. Во Холандија сликата како ги тепат студентите пред 4 дена за гледачите ако не забележат, таму имаше имаше протести против израелската тортура во Газа, тоа не беа само палестинци, беа и холандјани, нивната полиција така ги тепаше студентите со штитови и со пендреци. Таа слика да се случеше на некој од овие градови кај што ние живееме, ќе не бомбардира. Унајмала рака. Може не бомбардира, тоа некоја санкција можеше да поработи. Ќе добиеме па хелсишки комитети, да. Па ќе се појавиме. Тоа се оние двојни стандарди. Репортери без граници. Мислам дека имаме право да коментираме. Па можеме да коментираме, сведоци сме на... Тоа е така. Јас секогаш се дозволувам да коментирам, бидејќи, ајде па, демонтираме дека не е така. Како тоа може, а ова не може. Значи, тоа е тоа лицемерие кое го зборуваме. И не зафакам ја страна, јас велам, за секој дневно у анализите за Русија и Украина, тоа го критикувам. Критикувам, Обединети нации джабе постојат. Ја очеков генералниот секретар на Обединети нации, ма кој да е, дента кога завојуваа Москва и Киев, да упали авион да отиде у Киев, па у Москва, па да ги седне. Очеков у Газа, да отиде во Газа и во Телавив или во Ерусалим заедно да ги собере и да седне и разговара. Обединети нации, форма без суштина. Истото го мислам и за Европската Унија. Нека не се навредат луѓето кои се проевропски ориентирани. Европската Унија, фон дер Лајен, Борелј, да не ги збора, ќе дадат од негде иде, го осудија насилството. Мислам, стварно требаше да го осудиш. Особено сега во период пред избори, кога... Ама и кога не е, судбината е уште по... Те нешто те забележам. Нашо ни е еврокомесари нешто ветуваа по земји и ова ќе биде, ќе се смени евроамбасад, еврокомесарот, не знам, Оли Рен се смени. Сега не ги спомнал, веќе сум ги заборел, кој се што. И толку? И ќе дојдат овие други и кажа, бе, вие ни ветивте, ама тие ви вети, а се смени. Тоа беше поинаква политичка номенклатура. И да. Зато го реков денеска примерот, многу ми засмета тоа, искача шефот на европската дипломатија и бара Нетанјаху да биде уапсен, а после искача на големата држава од Европската Унија и вели, а немој така, не може да ги поистоветуваш. Чекај бре, налог за апсење на терористичка организација е смешно да издаваш бре за Хамас, а од друга страна за Нетанјаху да бараш каде и да се појави. Е, сега информацијата за Норвешка ми изнасмеа да констатираме дека Нетанјаху и уште четворица негови соработници нема можат ни еден фјорд да ги да ги мислам, се да согласам. Се согласам. Да се преминеме на нај опасното подраќе. Значи, војната Украина... Која доја на Русија. Види, види прецизно. Добро. Војната траја веќе 2 години и колку и 3 месеци. 890 дена негде прочитав. Така, 2 години и 3 месеци. Почна на 22. Февруари 2022. година. Значи, 2 години и 3 месеци без еден ден. И ни еден момент немаше седнување на некаков обид иницијатива за преговарачка. Добро, имаше на почетокот во Турција нешто, меѓутоа тоа не даде резултати. Да, па тие тројцата од слика по себе исчезнати, нели, биле двојни агенти и кои бил ликвидиран. Факт е дека русите имаат иницијатива во последниве неколку месеци, имаат напредок на војното поле, да. Направија една за некого неочекувана, за други тоа како очекувана офанзива или нов фронт отворија повторно во регионот Харков. Главните битки се околу Волчанск. Тоа е едно релативно мало градче. Неверојатно како ги учиме овие градови. Да, научивме за Украина. Многу ја никој не ги оптеретуваме гледачите со тие. Меѓутоа, факт е дека интензитетот на војната се зголемува како проаѓа времето. Не се намалува, не стои во место. Многу ми назборуваат за замрзнан конфликт, меѓутоа и не може да биде замрзнат. Не, овој не да се замрзне. Навистина се користат. Нема толку ниска температура замрзна. Фронтот во овој момент е 1500 километри. Од двете страни се судираат армии кои што на теренот имаат по 6000 луѓе отприлика. Тоа се стравични бројки. Состојбата Украина е многу опасна со оваа војна, бидејќи ајде да потенцираме, се случи исто така коруптивни работи во Киев.
поради што и Западот почна да се размислува колку може да испорачува и дали треба да испорачува оружје. Тука се зборува за тие што можеби не им е јасно, често пати оружјето кое што западните земји го испорачуваат во Украина и финански од еден дел од нив според некои медиуми, ака сега сме според некои тврдења, ма и сами Зеленски разреши некои завршуваат, завршуваат понатаму на црниот пазар па ги купуваат разни терористи. Ама сами Зеленски ги разрешуваше не министерот за одбрана, сада не веќе ги заборавив кое и што е. И Зеленски имаше проблем, тој него му истече мандатот. Веќе му истече мандатот. Да, требаше да има избори. Не би требало да е председател, меѓутоа тој вели, тука веќе јас би се сложил, нема услови за избори во Украина. Да, но на времено го тргна началникот на генералштабот генерал Залужни, кој му беше очигледно главниот ривал, да. Ривал, бидејќи знаеш, кога е вака војна, за преговори најдобро е да се земе генерал, поурнекот на Дегол, например. Меѓутоа, во овој во Украина, ми се чини унушено мислење дека беше омилен генерал. Значи, не е некој човек кој што се нашол на позицијата, туку што навистина го сметаа за способен. Омилен генерал кој успеа да направи, да се бориш со Русија, сепак е подвиг, Давид и Голијат, у права смисла збор. Но и знаеш, повторно ќе кажам, тоа ќе се согласат многумина што се разбираат малку од оваа работа. Генералите се луѓе кои не сакаат војна, се плашат од војна, бидејќи знаат колку е опасна. Наспроти политичарите кои понекогаш се занесуваат па во улога на политички пиар, ние ова ќе направиме, на шо ќе направиш, треба да имаш со што и знаеш и што можеш да направиш. Така да Залужни се сметаше дека е можеби човекот кој ќе може да седне на преговарачка маса со руската страна. Зошто? Многу лоши зборови отидоа, Драган. Како ќе седне Зеленски и Путин на преговарачка маса и уште пострашно, ако биде реизбран Бајден, како ќе седне Бајден и Путин на преговарачка маса? Бајден го нарече Путин воен злосторник. И други зборови. И други зборови да не изборови. Па после тие зборови нема враќање. Оттаму и логиката на Трамп дека кога он дое на власт можеби ќе може да седне. Можеби ќе може нешто. Зеленски нема никогаш да седне бидејќи исто тешки зборови. Но Зеленски самиот на себе си забрани со закон. Добро. Да преговара со Русија. И затоа постоеше тој генерал кој сега го тргна. И сега моментално е амбасадор во Лондон. Што исто така не е случајно. И јас верувам дека на крајот на денот можеби него ќе го извада. Но што се случува, ајде ќе направиме мала споредба. Зеленски не успеа, ако забележуваш, нападната држава не воведе воена состојба, не може да спроведе мобилизација. И колку и да му даваат пари од Западот, тој не може, нема човечки ресурси. Ти ќе имаш платеници, тоа не е проблем. Ти ќе имаш луѓе кои ќе кучиња на војната, така нарече. Но ја немаш базата, украинците кои треба да си ја бранат својата држава. Оној патриотизам што треба да се разве. Затоа и мобилизацијата е главната забелешка на Западот кон на Зеленски, поради што и беше обуставена малку оваа помош, што па Русија го искористи како вакуум простор да избие на три правци, особено Харковски. Овдека се работи за степенот на мобилизација. Некој да не разбере дека нема мобилизација во Украина. Не, степенот на мобилизација. Дали ти забележа што направи Израел за два дена? 300 000 војни. Тоа не успеа ни Путин да го направи, ни Зеленски го направи. Механизмот во Израел совршено функционира. Војниот механизм тоа е совршено... првата работа. Втората работа, Израел, Украина, особено на корупција, што сега зборуваме тој дел, со недостигна луѓе. Има недостигна луѓе. И третата работа, очигледно, веќе се гледа дека оваа војна не може да добие така како што се занесуваше Зеленски до пред 3 месеци и велеше ние до јуни ќе доеме до Крим. Да, ќе се вратиме на границата до 91. Да, и сега сакам да го скратам само разговорот. Она што е сега многу опасно е барањето на Украина од сад да ги добија оние проектили кои се со долг домет, односно ќе може да гаѓаат длабоко во руска територија, но нема да гаѓаат градови, не ќе гаѓаат а логистичките центри, воените снабдувања, единиците кои се во Русија. Но тоа никогаш не можеш да видиш. Видиме дали тоа Вашингтон ќе го дозволи. Од друга страна F-16 треба да добие украинската војска. Е, сега и тука ќе збориме за F-16, но само да докажам. Поради тоа и ова тактичка, ова воена вежба на руската, на тактичко нуклеарно оружје прават вежби. Што е тактичкото нуклеарно оружје? Тоа е оружје кое за разлика од стратешкото е се ракети кои носат мали боеви глави и немаат ширење на радиација, но се многу убиствени и не се регулирани со меѓународни договори. Стратешкото е регулирано, така. Старт 1, старт 2, да не ги спомнам. А тактичкото можеш да го имаш, да ставиш на било која ракета и куршум и да пукаш. Релативно едноставно, да. Но многу убиствено. А што се однесува до F-16, оно што е последно, што е можеби најопасната варијанта геостратешки гледано, Харков е горе,
А многу ми насметаат дека таму борбата не е да се освои градот Харков, бидејќи со војска од 30.000 војници не се освоила градот за милиони луѓе. Втора работа, зошто би влегле во Харков, тоа ќе биде кланица. Тие сакаат да го заобиколат, да ги разлечат силите кои се доле кај тој Купјанск, односно кај Донбас, кои се утврдени. Кај Часов Јар. И втората варијанта е да се оди, што е најопасната варијанта, на Одеса, но не преку море, туку преку копно од кај Херсон. Така да извлечени се силите од Херсон да го бранат Харков и може би ќе има упад. Зборувам што е дел... Добава, прилично исто комплицирано, затоа што... И тука е Молдавија интересна, зашто... Сега, ти рече F-16. НАТО најголема база, односно да не ме разбере некој погрешно, веројатно е на Соединетите Американски држави, е во Романија, во Костанца, на Црното море. Зошто таму ја прават? Зошто таму ќе бидат еврофајтерите и F-16 авионите и може би патриотите и сите оние модерни оружја кои ја веќе не ги не знам како се нарекуваат. Кога можеше во Португалија, например. Да, ги ставаат таму, бидејќи се стравува дека Русија може би ќе тргне на Одеса, и ќе излезе на Дунав, тоа е она делта на Дунав помеѓу Романија и Украјане и малку Молдавија. Приднестровје. Приднестровје. Молдавија е многу опасна, јас тоа го зборував неколку пати до сега. Во Приднестровје има еден дел руска енклава, таму има војска, но таму има и најголеми два магазини, ајде ги наречеме, складишта со оружје од поранешни Советски Сојуз. И Украјина особено би сакала да ги има тие оружја, бидејќи се проценува дека таму има оружје за 4 до 5 години водење војна. Не е важно дали е ново, старо, убива оружје, оружје. Дали е... Па токму оваа дали... војна покажа дека старото оружје и тоа, како па, е учинковито, да. Кој било војска знае, па она мазивото, дрм за пушки, па не знам, бомби, па некои резервни делови. Се смета дека Украина имаше една опција да улета, тука е Молдавија, одма, да. И да ги освои тие. Русија превентивно се зборуваше, се шпекулираше дека е семинирани тие магазини. И се зборуваше дека доколку проценката бидат минирани тие два магазини, дојде до експлозија, таа ќе биде два пати посилна од силината на атомската бомба фрлена врз Хирошима. Тука е таа битка, можно е да се дојде до Одеса и да се излезе на делтата на Дунав. Затоа НАТО, кај Констанца, во Романија, сака тука да се постави и овие ќе дојдат од оваа страна, Дунав, овие два. Шаховска игра, абсолютно. Сакам да кажам, ако ја видиш картата, тоа е една од шпекулациите која е логична. Тука и стравува Западот, но стравува и Русија, па затоа Русија презема овакви, би рекол, тактички воени вежби, а Украина се посилно бара, дајте ни ги тие проектили, инако не можеме се обрани. Да, добро, Зеленски зборува дека изборуваше дека Русија ќе започне офазивни операции летово. Од ова, ако ги изненади условно кажано со временскиот интервал, започна порано, меѓутоа, вели не, Русите ќе одат во бранови. Ќе има уште една офазива, по уште една офазива, по уште една и никој не е сигурен точно каде, со какви сили и со каква цел. Ангажираните руски војници кои се таму, според експертите воени кои ги читаме, а ги немам во Македонија, не излегува никој као стручна јавност да објасни, па мораме ние новинарите се бавиме со тактики, стратегии и копнени операции. За жал, да. Па немаме стручна јавност во Македонија, за жал, по многу нешта, па и по ова, па многу пати и тие ризикуваме да бидеме критикувани, кои си па ти да збориш. Па ја барем следам тој што треба да збори, што добил дипломи и што бил школуван, нема храброст да излезе и ја каже. Но на Фейсбук ќе не плюка, може би, вечер, дека ние сме лајци. Значи, многу ми насметаат дека бројката на ангажирани руски војници во овие делови на фронтот, каде што прават операции, е буквално за борба, но не е за длабоки продори. Исто така, многу ми насметаат и дека нападот на Одеса хипотетички, затоа и се стрела, ако забележуваш секој дневно, има по некој проектил врз Одеса фрлен. Обично пристаништето го гајде. Пристаништето кај што има воени. Треба се знае дека тој дел кај Одеса, кај Црно море, е утврден уште од време на студената војна со Советскиот сојуз, така да во Москва знаат што има таму, бидејќи било утврдено местото за евентуален НАТО десант да може да биде отфрлен. Така да Русија, иако ја напаѓа Одеса, сигурно нема да ја напаѓа од море. Туку ќе мора подземен мора да иде од горниот дел. Да, меѓутоа тука е Херсон, потоа е Николаев. Е, па, поет, потек од Николаев и Херсон е тој потек што е копнениот потек ако Русија одлучи да оди на Одеса. Но, е но никако не е Црно море. Така. Се покажа дека Црното море е проблем за Русија. И се покажа дека Русите имаат секаде иницијатива, освен во Црноморската флота и морнарицата, која ве и денеска и вчера имаат по една загуба. Денеска имаше ракетен носач, а вчера мино... Се
покаже дека ова војна понуди многу технолошки напредок. Сега ова е брутално, меѓутоа тоа е факт, понуди технолошки новитети кои што забрзано се менуваат и се унапредуваат од ден во ден. И па војната значи, е видокме... саем на оружје, саем на ново оружје. Значи, ова е војна на дронови. Ова е војна на дронови, буквално, подводни дронови, надводни дронови, дронови така и во известувањето, ја направив една таква анализа, споредба. Например, нели, во Првата светска војна и пред Првата светска војна Весници, Првата и Весници копнена војна. Во после Првата светска војна и Втора радио и веќе механизирани тенкови, џипови и сето тоа. А претходно беше морнарицата вклучена. И секако одиме да не ги кажувам пошто немаме време, како се развиваат и медиумите и копнени и борбените дела. Дојдовме за Ливската војна, беа томахавките, ракетите. А за на крај да дојдеме до дронови. Ова е прва војна која што се сега демонстрирани дроновите и онлайн новинарството се разбира. И она што е најстрашно, овие дронови буквално ни ја носат војната пред очи. Значи овие дронови освен што напаѓаат и удираат на се живо и диво и на војници се и на ова, буквално се гледа. Значи вие денес за оние фанатици буквално можете да запишете одредени телеграм канали кај што може да гледате војна во живо. Каде што камерите буквално ви покажува, што е страшно. Сите оние што служаа војска и беа обучувани да бидат во ров. Атомски слева. Каде пеша диската чизма не застанала таму војната не зошто се падна у вода кога го видов оној како лежи у рови одгоре му паѓа дрон. Нема спас едноставно. Сакам да кажам, секоја војна е саем на ново вооружување. Замисли ти што има сега, а што ние не знаеме а веќе развиеме. А веќе се развива. Така да, секоја наредна војна, секоја наредна војна ќе бидеме ако бидеме современици, не дај Боже да бидеме, ќе имаме можност да видиме што све човечкиот ум некој ќе кажат болен, некој ќе кажат технолошки развиен, измислиле и колку е тоа се злоупотребено човек. Сега имате тенкови, односно борни коли без војска, без управувачи. Нема што нема практично. Пред малку гледав, пред да дојам тука да сиеден, каде што е прв пат, иако не е нелогично, ако има летечки дронови, има чамци дронови кои идат без екипаж, извидуваат и се детонираат. Сега да кажам, оваа војна ни покажа нова технологија. И секоја војна така покажува, секоја војна покажува нов начин на известување, каде што е војна на информација. Но нешто е исто. Бруталности, жртви, човечки жртви во огромен број, и затоа треба да се запре меѓутоа начинот за затоа ја делам, каде се обединети нации? Каде? За жал, обединети нации немаа ваша црквите, ајде, и тоа морам да кажам. Па добро, Ватикан повикува, ако не се Ватикан повикува, ама зашто повикува? Јас се сеќавам дека по историја учев или по читав тоа не е многу одамна, ама ја не сум бил еве роден, кога беше неголемата тензија помеѓу студената војна помеѓу САД и тогашниот СССР, односно меѓу Кенеди и Никита Хрушчов околу кубанската криза, каде што се подигнаа веќе нуклеарните тоа е 61-ва, да. Тогашниот папа, не се пред Јован Павле, не знам како се викаше тој папа, отиде во Хавана кај Кастро и потоа ги седна на маса Хрушчов и Кенети. Значи, тогаш, сакам да кажам, веројатно може, но веројатно денеска, јас тоа го зборуваме, не само јас, многумина што се занимаваме со оваа работа, денеска имаме слаби луѓе, па и слаби светски лидери. Кога ќе ги видиш лидериве кои се, тоа е точно. Тоа е точно. Како се вика британскиот премиер? Еве ја не знам. Сунак. Да. Замисли. Така. Замисли. Не, се мислиш, а новинар. Луѓе од како форматот на Дегол, на не знам, на... Ајде, Макрон го знаеме по нешто друго. Јас ти тврдам дека... Ајде, Оланд, се секаш нова. Кои се овие... Или Тереза Меј, која беше. Че Британија, еј, тоа е држава, Черчил бил там. Ајде, не ги зборувам. Тие луѓе од тој формат нема во овој момент и тој е голем проблем. Тој е голем проблем слаби лидери. Слаби лидери, кои што создаваат кризи, веројатно и самите по себе, или во нема рака не се подготвени да се носат со нив. Денеска Европската унија конечно по добро или по лошо ќе видиме донесе одлука официјално за мрзнатите руски средства, каматите од нив, односно за работката од нив да ги предава на Украина. Па од тие 63 милиарди кои нели и тоа мораме да го споменеме, а нели конгресот некеше да ги одобри за Израел и за Украина. Сад
Тоа е веќе на сад, не на Европската унија, добро. Не, не, сакам да кажам 63, беа вкупно 90 и нешто милиарди. Заедно со Тајван и со Одедношка и Тајван испадна. Нели са Украина и Русија и Тајван, чекај, Тајван има проблем. Нели немаш. И тоа е замрзнат конфликт. Али затоа нема да велике зборуваме. Веќе нема време. Ќе нема време, иако е многу интересна тема, знаеш. А само да кажам дека и се мислеа они така фино, Трамп излази републиканците, и не знам дали забележа веќе не е тоа помош, него е заем. Заем, да. Што е исто така голема работа, бидејќи утре таа Украина ќе треба да врати. Меѓутоа, тука морам да и тоа беа полас, извинувам, од замрзнатите руски средства, кои, нека не ме фаќа некој за збор, беа околу 30 на милиард. Во САД нема многу замрзнати руски средства. Да, вкупно, да, во Европската унија се речи 300 милиарди. 300. Тоа се страшни вкупно, пари. Вкупно зборам ја се сади. Меѓутоа, во најголем дел се во ЕУ и затоа е целиот проблем со ЕУ, затоа што сега, ние тука може да морализираме или да се правиме паметни, меѓутоа факт е дека кога тие пари ќе ги употребите, а тоа се туги пари, во светските метрополи се дига црвен аларм и велат чекајте малце, па ние сме вложиле свој пари што ако утре нас не ги земат. Еве, нели Москва завчера ги конфискуваше сите западни банки. Колку банки беа таму? Ги спомнав. Не сум го. Па имаше, ќе ти кажам, имаше познати банки, за не ме прашувај. Не, меѓутоа овде кога се повлекува прашањето за Кина, за Индија, кој што имаат свој пари Саудиска Арабија, може замислиш Саудиска Арабија какви пари има вставено во англиски банки или во француски или во американски. И сега ќе рече чекајте малце, па ако замрзнувате руски, утре ќе замрзнете и нашите. Кажам проблемот, ај, овој проблем, да го кажеме, пошто не е воен, а кој што го спомнавме со Обединети нации и слабата улога и овие се, да споменеме оној детал што никако се замачка, за банките зборуваш. А Швајцарија што зафати страна, а треба да е неутрална. Не се случило веќе 200 години. И како сега ти ќе инвестираш, не зборам како Македонија, зборам, еве Русија, јо, значи автоматски, и тие се конфронтирани. И веќе нема неутралност. Пази, Швајцарија била неутрална во Втората светска војна, во нацистичка Германија. А сега денешка и во прво, па добро, втората ни е поблиска и не е 200 години неутралност има Швајцарија, мислам дека 200 години. И да скратиме, светот е буквално никад не бил поблиску до толку многу конфликти, толку е невралгичен, никад немал послаби лидери и никад немало никаква да нема никаква иницијатива да се појават, повторно ги кажам, take peace and chance, оле што го пееше Джон Ленон, или некаква иницијатива да не тие протести, значи тие протести се добри, но со задоцнати. Јас очекував вториот ден од нападот во Газа што се случува, или вториот ден од руската интервенција во Украина, а не после 900 дена, мислам. Да. Добро, но има една иницијатива во Швајцарија во јуни, сега треба да има еден мировен протест, меѓутоа сам по себе е многу проблематичен. И додека они разговараат, дневно да гинат по 30 дела. Затоа што Русија воопшто не е тамо. И сега ви имате судир на два непријатели, од кој што само едниот ќе биде на маса, а другиот не е викнат и само по себе веќе е проблематично. Меѓународните институции и меѓународното право, бидејќи е прекршено, го загуби авторитетот. Ако порано меѓународна конференција за нешто или меѓународни преговори се викнати, лидерите доаѓаат и сериозно ги сваќа работите. Сега влегуваат, еве и ова за Белград, Приштина, што пошто збориме, ќе отидат во Брисел, Вучич и Курти ќе разговараат, ќе излезат представниците, имаме поместување во преговорите, овие двајца излегуваат, не да нема поместување, уште бетер од пред да се сретнат. Само треба да се даде некоја пригодна и пристојна изјава и толку. И сега, еве, ова како за крај, условно, Андонович, повеќе или помалку тоа се околностите, нема да речам фактите, меѓутоа околностите со кои што ние можеме да располагаме, ги перцепираме, да знам, да. Те плаши ли се во? Па, се те плаши, не може да те плаши. Види, ние сме, јас сум генерација која беше сведок на распад една држава. Ние, мојата генерација живееше во едно друго време. Така е, меѓутоа и се ќе согласиме. Се распадна еден систем цел, комунистички исчезна, не беше имаше тоа. Војна. Имаше војна во Југославија. Па имаше 2001 војна. Да. Значи на 3 километри од кај што живееме имаше војна. Но ми се чини многу време повеќе од нашите животи и 20-та сме веќе во средни години,
немало таков интензитет на глобални раздели. Иди, почнавме да зборуваме пред да влеземе у студио. Овакви тензии не, но изминатите години и медиумите, бидејќи немаше овакви онлайн медиуми, немаше да дигат социјални мрежи на најмала работа да се направи експлозија, но и да се сокриваат работи кои се случува. Но, знаеш, додавме ситуација, ако најдат еден педофил, онда сите се педофили. Ако се случи грозоморно убиство во едно училиште, уште у 10 училишта се случуваат, тука медиумите изигра и позитивна и негативна улога, но и она ја што го зборував, следам свет, речи се цела кариера, во вестите, кога имаше, кога не постоеше интернет, кога имаше телевизија и радио, па и вестници, во вестите, просторот за вестите од свет секогаш беше мал или отпадаше. Од 30 секунди до една минута. Ке каже, ајде ова шо се, и Афјајокул, вулканот во Исланда еруптирал, многу јака работа. Луѓето не беа информирани, а се случуваа многу работи околу нас, зашто ние бевме информирани? Не бевме информирани. И одеднушка, бе, како ова се случи? Е, па еве, ние сме тука се да објасниме дека сите овие конфликти не се од вчера, не се скарале Украина и Русија вчера, па влегле у војна, или Газа, да, или Иран и Израел, јас кога зборував дека имат библиски конфликт, персијанците и евреите ме направија будала додека не прочитаа дека е тоа. Добро, но Андонович, факт е и дека јавноста конечно се буди тогаш кога ќе дојде работата до работ, како се вели, кога еве излегуваат конфликтите буквално на површина. Конфликтите излегуваат затоа што се, сега ова е малце проблематично, изјава морам да е дан, кога ќе се урне на едно место меѓународното право, тогаш тоа е домино ефект. Кога се распаѓаше поранешна СФРЈ, многу ме настравуваат дека тоа ќе дојде домино ефект да дојде, ајде Чешка и Словачка отидоа, но се плашеа Баскија, Каталонија, се плашеа Шкотска, да не ги валонскиот и фламандскиот дел во Белгија. Тоа некако се задржа. Но кога се направи преседанот со бомбардирањето на СРЈ, многу мина нека зборат кој што сака, но тоа беше преседан на меѓународно право. А кој што тогаш, Русија и сега го користи, да. Вели па вие го направите. А и чекај да те подсетам за оската на злото Ирак, Иран и Северна Кореја, кога Сади го урна режимот на Садам Хусейн, без дозвола на Обединените нации, со противење на Франција, и тие рекоа, види, не ни давате, ја, ние и британците ќе нападнаме. Гурнали, потоа го направија во Либија истото, ја сега, па потоа во Египет, нели и таа арапска пролет. Па тоа Сирија, се... што е најтрагично, и уште трае. И знаеш, кога ќе направиш еден преседан, полека почнуваат преседаните да се множат. И тие ќе се множат тек допрва, бидејќи, знаеш, пак почнува прашањето. Во почетокот на војната, на конфликтот која беа киднапирани оние заложници од Хамас, кои денеска не ги ни споменува Израел, веќе не знам дали забележуваш. Овие што прават протести, луѓето, роднините, тоа барат... Тоа се роднините кои што барат да, им со слобода. Да, меѓутоа, јавноста не се експлотира. Сега дај да го уништиме Хамас. Не се знае судбината, барем не јавно. И знаеш, се поставуваше прашање, зошто Путин не сме да влезе во Украина, а Нетањаху смее да влезе во Газа, зборувам како држава. Знаеш, тоа сега се израмнија работите. Сега го осудуваат и Нетањаху, но не го осудуваат зашто влегува, туку го осудуваат на прекумерна употреба на сила. И знаеш, тоа се тие некои преседани кои се толкуваат во од аспект на тоа колку си ти моќен, па ако си ти моќен, онда вистината е на твоја страна. Така е. Ние останава многу теми, морам да признам, се обидовме да рашириме максимално што може, се надевам дека нашите гледачи можат да го следат тоа, тие што се заинтересирани знаат што се случува. За другите може е малку покомпликувано, не го спомнавме проблемот со Нова Каледонија. За нас што се интересираме, многу интересен, тоа се една, тоа се француски прекоокеански територии, практично колонија. Види таму што се случи, да кажеме, еве за гледачите, тоа и на нас се однесува. Значи таму живеат, нели, домородци, тоа се оние самоанци, како се вели, тоа е Полинезија, поранешна француска колонија, живеат французи кои се доаѓаат од Франција и се воведува тоа племе таму, Кану се вика, мислам Кану, да, сакаат да се отсепат, бидејќи добија независност од Франција. Но Франција им праќа французи, им дозволува да имаат гласачко право, луѓе кои живеат до 10 години французи, кои пак ја гласаат да остане во Франција. Бидејќи таму е мека за француски бизнес. А зошто го прави тоа Франција? Бидејќи тој дел таму е помеѓу Фиджи, Филипините и Кина,
и е последната геостратешка рута, каде што при евентуална војна на Кина, Тајван и сето тоа, Франција ги има некакво влијание, особено геостратешко, особено откако го загуби ова во Африка. Зашто исто така не зборевме? За исто така не зборевме. Има толку многу, можеме да зборуваме и за хутите, можеме да зборуваме нели, за Јемен, за Еритреја, за она што се случува во Нигер, во Конго. Меѓутоа, во таков случај ќе треба да направиме цела... Почесто ќе правиме овакви емисии, за да, за да имаме поголем континуитет. Дека можеме да правиме и почесто овакви емисии, и затоа што мислам дека им се допаднат на гледачите, тие што сакаат вакви работи, а би требало, сите па да сакаат, затоа што светот е глобално, глобално село, мораме да знаеме, не може да се замараме само со овие околу нас. Така, Дејан Андонович, благодарам за вечерашното гостување. Благодарам и на тебе за поканата и за можноста да кажам ја нешто. Апсолутно. Ќе имаме повторно можност, почитувани гледачи, верувам дека останавте и вие задоволни. Утре во 15 часот репризот издание на оваа емисија, а утре во 22:30 ви се јавам повторно јас во живо со нови гости. До тогаш пријатно.